Кога не си на масата, тогаш си сигурно во менито. Апропо последно препукување, дали бил подрум зградата или не знам шо била, или ова или она. Дечки, викате СДС и ВМРО биле исти. А зашо мислите дека овие третиве непоткуплививе не се исти? Шом влезеш у таа зграда тамо и седнеш на таа маса, а народот не е на таа маса, шо мислите, кој е во менито? Апропо, овие двајца биле исти, ама овие непоткуплививе, левиве, не се исти. Шие му га џура. Ти, шом почнеш да се препукуваш со твојот опонент, психолошки зборим, да почнеш да се препукуваш со твојот опонент, конкурент, политички непријател, на тема: „Ама вие видете колку имате, колку имот изнакупивте, ние сега видете шо купивме и одма на нас.“ Ти веќе си станал ист со самото тоа што влагаш у таа комбинаторика на спорење, дебата. Ти си ист.